Poštovani prisutni, počitovani gosti, dami i gospoda, dobar den. Danas smo sobrani ovdje pred spomenikot na makedonskiot revolucioner i ideolog Goce Delčev po čest na odbeležuvanje na 23. oktombri, den na makedonskata revolucionerna organizacija. Na današnji den, 23. oktombri, 1983. година во Солун е основана внатрешната македонска подримска револуционерна организација, која подоцна станува македонско национално движење и действува со цел за извојување автономија на Македонија преку револуционерна борба. На 23. октомври 1893. година, во куќата на солунскиот книжар Иван Хаджи Никола во Солун се собрале 6 млади мажи за да ги ставаат основите на тоа, кое што ќе стане символ и знаме на борбите на македонците за слобода. Основоположниците биле доктор Христо Татарчев, Даме Груев, Петар Попарсов, Иван Хаджи Николов, Антон Димитров и Христо Батончиев. Тие основаат конспиративна група нарекувајќи ја Македонски револуционерен комитет. Организацијата се борела за ослободување на Македонија со собствени сили, без помош од надвор. Формирањето на внатрешно македонската револуционерна организација значело почеток на организираното македонско револуционерно движење кое преку Илинден 1903 година во Шведската република преку нов резултира со составање со време на самостојна македонска држава. Јолето со вторини денес, третата година, во Солун, се основа на македонската револуционерна организација со цел ослободување на македонскиот народ од империализмот и превласа на околните сили, остварување неговите основни права на самостојност и етнитет. 23. октомври се поврзува со организираната борба на македонскиот народ и на националностите кои живееле на оваа територија за формирање независна држава. Во политичка смисла, тогаш борбата за автономија значела формирање самостојна држава. Затоа, на 23. октомври, символизира континуитет на македонската борба за независност, што резултирал денеска да имаме собствена и независна држава. Факелот го прифатија десетина, стотина и илјадници следбеници, многу од нив се и ученици на славното учителство. Еден од најзастрашените секако е Гоце Делчев. Светлината која кај народот ќе символизираше светилија, овие следбеници ќе ја обединат на Илјанден 1903 година, за да сјаја до денешен ден. Организираниот почеток на македонската револуционерна борба беше израз на најхрабрите и најобразованите луѓе во тоа време, луѓе со искра мисла и чисто срце. Херои и така да ја поврзат и обезбедат единината на сите македонци, без разлика на верска или етничка припадност, за етничка борба за држава. Нивната мисија беше да ги обединат напорите на слободолюбивите македонци, власи, роми, албанци, турци, подготвени да застанат под бајракот за ослободување на Македонија од робството. Од секогаш македонскиот народ се стремел кон една единствена цел – независна, суверена Македонија. По патот на нејзината независност, од секогаш се испречувале мрачни сили и сценарија, но како и секогаш, нашиот народ успевал да ги надмине истите. Одбележувајќи ги овие светли моменти од нашата историја, горди сме што сме македонци и што живееме во слободна, независна и суверена Македонија. Со големо поклонение кон сите храбри и загинати борци, сите што ги дале своите животи за слободата на Македонија. Со големо поклонение кон нивната личност ве поканувам сите присутни да им оддадеме почит со едноминутно молчење. Нека им е вечна слава. Слава. По повод 23. октомври, ден на македонската револуционерна борба, пред споменикот на Гоце Делчев, свежо цвеќе ќе положат делегација на Општина Делчево, институции, политички партии, сдруженија на граѓани и други. Нека повелат.
Ден на македонската революционерна борба. Ви посакувам пријатен ден.